Скандалозна и погубна за градот била одлуката за продажба на градскиот базен, кажаа денес на прес штипските социјалдемократи. Според нив, со продажбата на базенот, штипјани ќе го загубеле единственото место за спорт и рекреација во лето. Базентот, со целокупниот окръглен простор, вклучувајќи ја инфраструктурата за угостителски објекти, чија што површина изнесува 1250 метри квадратни, е понудена на продажба за скандалозна ниска стартна цена од 81.000 евра. Дополнителен простор за сомнеж отвара и членот од договорот кој што е дел од оваа скандалозна одлука, со кој купувачот на градскиот базен се обврзува да ја откупи целата градежна парцела со површина од околу 15.000 метри квадратни по фиксна цена од 1080 денари за метар квадратен. Поради ова, од СДСМ прашуваат: Дали оваа трансакција е веќе де факто направена и се чека само нејзино аминување од страна на мнозинството во Советот на општина Штип? Граѓаните мораат да знаат дали на тој простор ќе остане постоечкиот градски базен или пак истиот ќе се пренамени во друг објект за спорт и рекреација. На пресконференцијата СДСМ побара итно запирање на постапката за продажба на базенот и истиот да остане во трајно владение на граѓаните. Од друга страна, од општината одговараат. Сите наводи од денешната пресконференција на СДСМ се исклучиво од политичко-пропагандна природа и имаат за цел нарушување на угледот на општината и градоначалникот. Нема ништо тајно во проектот. Тоа се вообичаени измислици на штипското СДСМ. Нив ги боли тоа што конечно се најде власт и градоначалник кој на познатата локација ќе направи нешто убаво за градот, а за жал тоа не се тие. Проектот за изградба на спортско-рекреативниот центар Брегалница е проект кој финансиски е поддржан преку ИПАРА и ГТЗ, за што се добиени финансиски средства преку германската влада. Со тие средства направен е архитектонско-урбанистички проект и основни проекти кои се наша обврска кон финансиерот. Стои во соопштението од општината. Инаку, одлуката за продажба на градскиот базен е донесена минатата недела на Собраниска комисија. Тогаш беше образложено дека базенот е со проценета вредност од близу 5 милиони денари, што е ставено како почетна цена, односно најниска цена на јавното надавање.